ние одлучивме како институт да не учествуваме во незаконски действија, не смееме да го валкаме образот на овој институт, и затоа испративме писмо до Министерот за правда, каде што нема да учествуваме во работната на комората. По закон мора да бидеме членови заради лиценците, а нема да учествуваме во работата и во незаконските действија. Комората, за да функционира како што треба, треба да се постави на здрави нозе, законски да се формира, да се испочитуваат сите делови од законот, а има одредени членови кои што не се испочитувани, односно се прекршени. Никаков одговор не добивме. Јас не знам и дали министерот го прочитал писмото. Немаме никаков одговор од Министерството за правда. Мислам дека не се ни заинтересирани. Со колегите наши, кои што би требало да бидат дел од Одделението за судска медицина, имам разговарано и од сите нив имам подршка. Како ќе функционира комората без Одделението за судска медицина, не знам, нивна работа е, меѓутоа, ние нема да дозволиме да влегуваме во незаконски действија. Овој институт има преголема традиција, за да ние си го валкаме образот, и утре ден се може да се случи, може некој да поднесе пријави, како тоа сме одлучувале ние. Може, значи, треба секој човек да знае дека има одговорност, кривична одговорност за непочитување на законот или прекршочно, не е битно. Меѓутоа, има одговорност. Не може без крај вака да поминуваат работите за кршење на законот да нема никаква одговорност. Ние како граѓани да закаснеме еден ден да поднесеме во законскиот рок кај што е за жалба, еден ден да закаснеме, нема да ни ја примат жалба. А овие каснат по 6 месеца. Не е играчко. Не се игра со работи од кои што зависи целиот судски систем и како тој ќе почне да работи понатаму. А сите велат судскиот систем мора да се поправи, најмала доверба има, најмала ефикасност. Судскиот систем не зависи само од судиите и обвинителите. Зависи од многу други чинители.